Платите на многу работници во Македонија не обезбедуваат покривање на животните трошоци. Тоа е особено видливо овде во Штип. И веднаш ќе кажам, ние тоа ќе го промениме. Недозволиво е работничките и работниците во текстилната и кожарската индустрија да работат по цел ден, а да имаат екстремно ниски плати. Сегашната утврдена минимална нето плата изнесува 10.800 денари, а за текстилната и кожарската индустрија е дури и многу пониска. Таа изнесува 9.000 денари, што не овозможува покривање на најнеопходните животни трошоци. Ние ќе определиме минималната нето плата да изнесува 12.000 денари во 2017 година и да важи за сите, вклучувајќи ја и текстилната и кожарската индустрија. За да нема отпуштање на вработени, ќе се создаде еден фонд за покривање, за обезбедување на стандардот на живот на работниците од текстилната и кожарската индустрија, кој што ќе обезбеди значаен дел, кој ќе покрие значаен дел од растот од ова зголемување на минималната плата. Контролата на исплатата на минималната плата, покрај од Инспекторатот на трудот, ќе се врши и од Управата за јавни приходи, со цел да нема злоупотреби при исплатите. Во следните години висината на минималната плата ќе се усогласува покрај со растот на платите и со трошоците за живот, со цел да има зачувување на стандардот на живот на оние граѓани кои што работат со ниски плати. Наша цел е минималната плата да изнесува 15.000 денари во 2019 година, што ќе обезбеди две минимални плати, односно семејство кое што има двајца работници со минимални плати, да обезбеди покривање на најнеопходните трошоци за живот. СДСМ ќе ги заштити работниците во Македонија и ќе обезбеди нивен достоинствен живот.